Тензична ситуација кавги и асистенција на полицијата во Прдепското село Галичани. Кога Драган Ивановски, жител на ова село, денеска одлучи со извршител да ја спроведи судската пресуда, донесена уште во 2012-та, и да започне да си ја враќа во своје владение асфалтираната улица, која што е изградена на негов имот. 10 години се обидувал со општината да постигне некаков договор, како компензација за ова земјиште да му се додели друго општинско, но немало слух. Паравме да ни се одложи на копањето. Извршителката ни излезе во сусрет, ни помогна. До последниот ден баравме. Ако тие ова ми го платеа мене евро, јас сум 2 евра што го платеа за квадрат, да ми дат земјиште колку што е ова. Општината Прилеп? Да. Нема ја слух. Ни побараа имотен лист. Пред копање во гузов имотниот лист и појдов собрание. Никој не се јаве за жив. Не, ни примнија. Општината вели дека заедно покрај овој имотен, веднаш врвел паралелен пат, дека општината била способна веднаш да пушти паралелен пат. А Чајков му бараше, пошто јас присуствував на средбата, колку ше има овде квадрати да му даа овде квадрати. Општината рече дека не дава да се копа патот. Жителите па кои живеат на долниот крај од селото се крајно револтирани на ваквиот чекор. Велат дека никој не ги известил за ова и сега дел од нив поради прекопаната улица не можат да излезат со автомобилите од своите домови, а додека други пак не можат да си отидат дома. Ова е единствениот пат за овој дел од селото. А таму има куќи, таму има викендици, таму луѓе седа со мали деца, кај што не дај Боже сите ниви, гробишта се таму, не дај Боже да има нешто за пожарна брза помош, невозможно е да се појди. Ова е единствениот влез и излез за долниот дел на селото и кај нашето светилиште, кај нашата црква. Ако има некакво си старо решение, тоа решение и тој што го донесол, тој ќе го поништи. Колку време постои овој пат? Од дедо прадедо, од век и веков во Турско постои овој пат. Асфалтиран не пред некои 10-12 години. Значи како и постоечки пат ти да го ископаш, а друг пат да не направиш, а да ископаш постоечки пат да осечиш едно село, тоа мислам дека треба некој длабоко да одговара за таква грешка. Од Општина Прилеп потврдуваа дека Ивановски е собственик на имотот и дека во најбрз можен рок ќе се обиделе да изградат нов пристапен пат. Погодените жители пак со автомобили денеска го блокираа копањето на патот и велат дека ангажирали адвокати, додека пак собственикот Ивановски вели дека по секоја цена ќе ја спроведи судската пресуда.